Малиот Оливер Мирозов од Кочани е дете со аутизам кој има потреба од лекување во странство. За трансплантација на матични клетки во Република Турција потребни се 19.000 евра, пари кои семејството Мирозови од Кочани не можеат сами да ги обезбедат. Затоа потребна е хуманитарна помош за 10-годишниот Оливер од Кочани да може да замине на лекување во Турција и да се подобри неговата здравствена состојба. Потребни ни се парични средства, некаде околу 19.000 евра само за трансплантација на матични клетки. Тука не можеме ништо медицински да му се помогне на Оливер, бидејќи тука за аутизмот нема некој си лек, нема некои си интервенции, ама ето, Турците викат дека они со трансплантација на матични клетки дека е можно да се подобри концентрацијата на Оливер, социјализацијата. Оливер е без говор, 100% му е отсутен говор. Еве, у позадина го Оливер како писка, тоа се не За Оливер има отворено трансакциски сметки, а може да се донира и на отворениот телефонски број. Средствата кои се собираат се со цел да му се помогне и да се подобри неговата комуникативност.